И ден пред викенд, па добре дојдовте. Се надевам дека сте добро расположени и сега имаме заедничко попладне. И денес различни соговорници од различни професии се разбира, некако ги соединивме модата и фитнесот, па зашто да не. Во следниот прилог успеавме да поразговараме со едно од нашите познати дизајнерки, станува збор за Стефанија Насеска, која што ни го опишува почетокот на нејзината кариера, зошто баш се одлучила за моден дизајнер, што кои бои ќе превладуваат оваа сезона, но нешто повеќе. Ајде да погледнаме во продолжение и да дознаеме неколку корисни совети кога станува збор за модата, бидејќи знам дека понижниот пол ќе им се допаднат. Во денешното издание во емисијата Пополне со Надица ќе разговараме нешто повеќе во врска со модата, колку ние знаеме да бидеме инспиративни на таа тема и дали ние ги следиме модните трендови. На мое огромно задоволство зборуваме со Стефанија Насеска. Здраво и добро дојде во мојата емисија. Здраво, Надица, и премногу ми е драго што добив покана од тебе да бидам дел од твојата емисија. И мене ми е уште по-драго што ја прифати мојата покана и што овие неколку минути ќе позборуваме за модата, нели, кај нас, па нешто и околу твојот приватен живот. За самиот почеток на емисијава, кажи ми, од каде ти се појави таа љубов кон модниот дизајн, кон модата? Што онако што те навлече? Како ли? Сум креативна личност и отекогаш сум била таква. Едноставно мислам дека модата беше единствениот начин на кој што јас можам да се изразам самата себе си. Уште од многу мала пројавив желба, поточно од средношколските денови пројавив желба дека сакам да бидам моден дизајнер, како и сите други кои предпоставувам веќе се или тек ке бидат следни модни дизајнери. И едноставно, желбата која ми се јави тогаш, имав среќа моите родители да ме поддржат во тоа и да ми ја исполнат. Така ме запиша на престижната Академија Италијана, која тогаш во тоа време имаше дисперзирани студии тука во Скопје. Така. Добив многу добра подкованост во однос на модата од страна на моите професори, од страна на истакнати луѓе кои денес творат во модниот свет. Никола Евтимов, Росица Мршиќ, Искра Крстевска, Ѓоко Муратовски, останати истакнати имиња на нашата модна и дизајнерска сцена. Така, кажи ми, дали ти си имало случувано, например, да земаш и да црташ нешто или да забележиш кај некоја девојка дека малку утнала со модниот дизајн, со тие парчиња на себе? Да, многу често ми се случува, но од секогаш својата инспирација изразувам пред се на хартија, а потоа доаѓа и под машина, па и до реализација на крајен проект. Така. Случува да забележам и доста модни утки или да забележам добри модни поводоци, така да знам и да искритикувам, но меѓутоа знам и да пофалам. Не сум само онај лош тип позади. Да. А кога станува спор за себе, дали си критична? Многу сум критична, конкретно кон мојата работа сум премногу критична. И секогаш барам мислење од околината. Не е тоа да ме прави несигурна на кон она што го работам, туку едноставно сакам да слушам и туѓо мислење. И секогаш забелешките ги земам во предвид. Дали се позитивни так или негативни, секогаш она, тие се тие кои ме прават да бидам подобра нареден пат. Така, значи дизајнерите знаат да бидат и малку критични. Сепак нели во граница. Да, не сме. Голем дел од нас не се самобендисани и не се самоуверени, во смисла као едноставно јас го правам ова и сум најдобра во тоа. Не, сите сме сигурни дека има и знаеме потајно дека има некој подобар што е од нас. Едноставно треба да ги следиме критиките кои се упатени кон нас од јавноста. Така, потполно те сваќам, бидејќи
Имам случај од моето семејство, сестра ми е моден дизајнер и секој знае да ми скритикува, значи не таа рама, стави друга, облечи друга, значи мислам дека никогаш кајна не е доволно, значи како треба да бидеш облечен, и затоа те прашав дали вие сите сте такви критични кон самите себе. Барем малку подо. Тоа е оно што следува, знаете како? Кога имаш некоја професија, едноставно тога стануваш дел од неа и почнуваш да имаш она професионална мана да ја стекнуваш. Да. Така да знаеме секогаш да дадеме комплимент или да дадеме критика негативна, да речеме сам негативна во смисла, да не одговара нешто со некој парче и така да дадеме повет поточно. Да, значи Стефанија, сега кога ти сакаш да ми кажеш дека јас треба да издржам. Морам да слушам. Мораш да знаеш само што е многу рекала. Веќе и ти сама та кажа нели за твоето школување. Ајде малку да се вратиме на тие почетоци. Колку е различно школувањето нели во странство каде што ти си била нели си посетила и многу места. Ајде малку да ни раскажеш околу тоа, таа твоја возбуда, инспирација. Премногу е различно. Јас го немам искуството да бидам студент на државен факултет. Меѓутоа, од ума што го гледам од околината и од моите пријатели кои за разлика од мене биле студирале на државни факултети, јас имав среќа едноставно професорите да ги имам како пријатели. Точно сите ние студентите на Академијата Илјана, професорите ги имавме како пријатели, што е една огромна предност. И имавме дозвола секогаш да побараме помош од нив во било кој момент да ни е потребна. Без разлика дали е тоа за време на студиите или додека си на час или после студирањето. Едноставно, пријателството кој го стекнавме со нив е бесценето. Возбудата која ја како студент ја имав, предпоставам дека и сите студенти така се чувствуваат. Едноставно, мислиш дека ќе го промениш студентци, да, правиш промени, меѓутоа ги правиш промените за самиот себе. А мислиш дека правиш промени на целиот свет. Тоа е ентузијазам и кога ти излезеш од тие школки денови и кога ќе излезеш, едноставно мислиш дека толку си ентузијастички расположен и едноставно мислиш дека готово можеш да поместиш планини. Да, можеш да поместиш планини, меѓутоа како единка не. Туку колку сите колеги ние се поддржуваме, како што сега се поддржуваме со голем дел од колегите, тогаш можеме да направиме огромни промени кај нас во однос на модата. Так. Точно е дека сум посетила доста земји, дел од нив се посетени затоа што било као службена посета, дел од нив се посетени бидејќи сум патувач, можам да кажам. Обожавам да патувам. Едноставно сакам да ја научам туѓата култура, сакам да видам што нуди другото и оттаму токму од таквиот начин на мое функционирање црпам инспирација за моите колекции. Така, за да ги принесеш и овде кај нас, зошто да не. Колку е потребно да се направи една колекција? Колку време ти одзема сето тоа, сите тие подготовки? Време траење на една колекција, значи регуларно, би било пропишано правило е да се работи 2 години на една колекција. Значи со настава тие правила кои се поставени во светот и кога ги гледаме моделите на писта кога одат, тоа не е направено во да речеме 1 месец уназад или 2, тоа се направени готовки кои 2 години уназад, со следење на трендови, со следење на сајми за материјали, што би било актуелно наредните 2 години, поточно ако пример денес имаме сајм за материјал, тогаш се бира материјали што би биле актуелни во 2022. Така? Добро погодно. Да. Да, така. Значи едноставно трендовите кои се диктираат не се диктирани од денес за утре, туку се уназад диктирани. И така да постојат дизајнери кои први ги прифаќаат тие трендови, односно кои ги
поставуваат на сцената трендовите, а потоа постојат дизајнери, да речеме следен период, они кои, како да кажам, се следачи на трендовите. Ги прифаќаат, да, ги прифаќаат и потоа ги поставуваат исто така, меѓутоа помасовно, пошироко, така да и публиката полесно ги прифаќа. Како што сега можеме да видиме некои од трендовите, да речеме, на модните писти, кога гледаш модна ревија на некој дизајнер и во момент помислуваш, а каде би го носел ова? Едноставно тој дизајнер го продава сонот, не ти продава тебе модел кој би, со кој би бил, да речеме, ненослив. Едноставно тие се неносливи модели. Ти го продава само сонот на инспирацијата. За потоа ти да станеш, како да кажем, да станеш љубопитна, да појдеш во неговиот бутик и оттаму да се купиш некој многу понормално парче што може да го носиш во секој невието. Меѓутоа, го носиш затоа што тој бренд се покажал така на модната писта. Наставно, да, тоа се продавање на сонови, продавање на идеи, кои исто и кај нас пробуваме да ги имплементираме. Во однос на стилот, прифаќањата на стилот, едноставно, можам да кажам дека стилот, секој човек има свој посебен стил. Дали ќе го прифати некој одреден тренд во собствениот стил, тоа зависи од самата личност. Или слободно, може да го прескопи. Да. Тоа едноставно можам да кажам во однос на модата кај нас, како се до... То е оно што учиме и како ние имплементираме сето тоа што сме го научили кај нас. Така. Е, сега, нели, како што кажавме, нели, две години сите тие подготовки за една колекција. Знаема дека, нели, патот не е лесен. А кој е клучот на успехот? Бидејќи, нели, ти самата си се соочила со некои предизвици, со сето онага, нели, кој што сакаш да го изнесеш на луѓето, на публиката. А како што кажете, нели, твојата замисла, сонот на некој дизајнер. Кој е клучот на успехот? Па нема пропишан клуч на успех. Едноставно можам да кажам дека добра едукација и многу работа се оние двете работи кои се потребни за да успееш. Меѓутоа, посебен рецепт за успех нема. Секогаш треба, знаете како, некогаш има тука и среќа. Во исто да може да работиш премно, меѓутоа коцките да не се поклупат, едноставно да ја пропуштиш шансата. Треба да имаш осет кога е шансата и кога можеш да спливаш поточно во тие води. Така. Јас обожувам да ги гледам твоите колекции, боите кои што знаеш самата да играш со нив. Кажи ми, колку си ти задоволна од реакциите на публиките, од публиката за твоите креации? Јас сум презадоволна, јас искрено не очекував, можам да кажам дека минатата сезона направив еден камбек на македонската модна сцена со учеството на дигиталниот моден викенд, т.е. дигиталното издание на модниот викенд. Да. Оваа сезона повторно бев дел од нивниот настан, меѓутоа овај пат беше шоурум и беше на мене тоа продажен да биде, освен тоа што изложувавме собствени колекции, може луѓето да бидат и да купат нешто од нашите парчиња. И со тоа можам да забележам дека откако го направив, јас си предходно бев, да речеме, до некој степен забележана, меѓутоа од публиката која ме следела веќе. За овој пат, после камбекот, моето враќање да биде многу позабележано од страна на... Меѓутоа, тука има многу други фактори, за разлика што кога јас ја направив, решив да отсутствувам од македонската модна сцена, тоа беше 2014-та, толку многу социјалните мрежи не беа развиени. Едноставно, имавме друг начин на комуницирање со публиката. За разлика од тогаш, денес е многу полесно да стигнеш на публиката. Да, и да го добиеш нивниот фидбек, нивната повратна реакција. Така да сметам,
Многу сум, дека сум доста прифатена од публиката и дека едноставно тоа ме прави многу среќна и сум задоволна и премногу благодарна на сите мои обожаватели и на сите мои, на сите оние кои ме следат, ја следат мојата работа и сакам да ми, да им изразам огромна благодарност. Ти продолжи само напред, ние секој ќе се гордееме на тебе и со задоволство ќе ги прифаќаме и твоите критики и твоите пофалби за нас. Кажи ми, Стефанија, колку кај нас се прифаќа модниот дизајнер? Колку е тешко да успееш како дизајнер во Македонија? Колку вие сте прифатени? Тешко е затоа што... Ајде вака ќе почнам од почеток да објаснувам, може малку подолго ќе биде, ама меѓутоа сакам стварно да го објаснам нештото. Имавме една генерација пред нас, тоа се оние дизајнери од кои што учевме и кои ја тренираа публиката, едноставно и накажуваа на публиката што е моден дизајн, што значи да се биде моден дизајнер, едноставно ја разгазуваа таа патека. Така. После тоа следуваше генерација, некоја, можам да кажам, моја генерација, која имаше исто така трнлив пат и која има се уште трнлив пат, меѓутоа сепак оди по оној разгазен пат, веќе знаете како да. Кога одиш на шум, кога имаш некоја насока каде да се движиш, тоа е тоа што ние во моментов го правиме. За идните генерации, кои... тек допрва ќе станат модни дизајнери, едноставно сметам дека ќе биде многу полесно да застанат пред својот клиент и да си да го реализираат она што тие сакаат. Ние се уште сме на ниво кога модниот дизајнер едноставно бираш моден дизајнер клиентите, поголем дел од клиентите, општо прифатено дека моден дизајнер мора да се кај него да се земе парче само кога имаш причина за тоа, да речем некој повод. За разлика од тоа што реално представува модниот дизајнер, моден дизајнер според мене е кога ја лансира својата колекција, без разлика дали таа колекција е со свечени фустани, можам да кажам, или колекција на готово за носење, ready to wear, едноставно сметам дека треба да публиката да научи да не купува. Со тоа ни покажува колку таа не цени. За разлика од многу други дизајнери кои работат на нашата модна сцена, јас работам нешто што е што гледам да биде носливо, покомерцијално, меѓутоа да биде со свој печат. Јас како моден дизајнер сакам да бидам носена од публиката и сакам во било кое време да можам свое парче да видам на улица на некој од клиентките. Да. Тоа е тоа што ме исполнува. И сметам дека и следните генерации треба да се стремат кон тоа. Дека ерата на дизајнер кој работи само свечени фустани е завршена. Да, се согласува. Бидејќи како што кажете и тоа е гордост за да видиш некој кој ќе носа нели на улица твое парче и кое што ќе се чувствува удобно нели во твојата колекција. Тоа е многу поголема сатисфакција за нас, неголи да работиме само custom made или парче по нарачка кое е специјално изработено за клиента. Да. И не може да се повтори. Јас се стремам кон тоа да работам свои колекции кои ќе излезат кои ќе бидат во серијско производство и серијско производство во однос на не премногу мултиплицирано, туку едноставно со подоволен каде што ќе можат клиентите да си го дозволат исто. Така. А кажи ми, откаде ја црпиш целата таа инспирација? Кон модните парти? Како што знам, голем дел ми влијат и моите патувања, меѓутоа секогаш црпам, гледам, значи да биде инспирацијата нешто што сме ние. Едноставно, со искуството кое го имав работејќи како моден дизајнер во Америка, сватив дека она што треба да им го понудиме на, ако сакаме да бидеме конкурентни на странскиот пазар, она што треба да го понудиме е уникатност. Како би били уникатност? Уникатни. Јас, ако работам нешто, да речеме,
Тоа е моје лично искуство. Ако работам нешто што е копија на некој си италијански стил, копија на некој си париски стил, може да црпим инспирација од било каде, меѓутоа да не правиме копии. Ако јас го работам нештото како такво, тогаш запливувам во вода каде што има премногу риби кои се твоја конкуренција. И не можеш да се истакнеш. Она што можеме ние да го понудиме на странскиот пазар е нашата уникатност, нешто што можеме да го исцрпиме од нашето минато и така почнам, и тоа го веќе го преферирам во собствените колекции. Значи, инспирацијата ја црпам, да речеме, од нашето минато, од тоа што сум јас, од тоа што сме ние. Меѓутоа ја ставам и ја пакувам во еден тренд кој е актуелен на светските модни писти. И тоа сметам дека е добитна комбинација. За сега така баре ми се покажало. Така. А Стефанија, дали ние ги следиме модните трендови? Овде нели кај нас, бидејќи имаше некое мислење од неодамна дека без разлика за која професија станува збор, ние не знаеме како да ги ускладиме тие трендови, не знаеме кое парче да го облечиме, дека некогаш дека сме и наназад од модат. Што мислиш ти во врска со тоа? Искрено можам да кажам дека се уште сме далеко од она што може да се каже дека е моден центар, меѓутоа можам да кажам дека полека, но сигурно се приближуваме, се движиме кон успешно создавање на некој си модно јадро тука кај нас. Голем дел, за жал, од сите, без разлика дали естрадни уметници, новинари, јас ја знам цела ситуација и се соочувам со дел од таква ситуација, дека не можеме сите да се дозволиме едноставно да бидеме облечени секогаш по некој тренди парче. Меѓутоа сметам дека може да побараат било кој од нив, без разлика на нивната професија, може да побара стручна помош. Она што ние можеме да го дадеме како модни дизајнери најмалку е совет. И да го послушаат тој совет, затоа што сметам дека ние веќе сме тренирани за тоа. Го ја имаме обуката и знаеме на кој тело што би стоело, што би одговарало и дали треба тоа тело да се прилагоди, дали некој тренд треба да се прилагоди на тоа тело. Тоа е моето мислење и останувам на тоа. Се надевам дека за некое време повторно ќе бидеме и како гостинка во студија. Да, дај Боже. И дека ќе разговараме за тоа колку има мода по нашите улици, да ќе бидам среќна ако успеам да кажам дека навистина имаме, може да се каже дека имаме модни писти на улиците за разлика од одредени дизајнери. Да, тоа е прекрасно. Нели имаше една истрека дека сепак облеката знае да го отсликува човекот. Се уште има таква, постои тоа е докажано. Можам да кажам дека облеката е, нели кажу, секогаш сме првиот впечаток го добиваме за одредена личност према облеката. Да, често знаеме. Да, често знаеме да се излажиме за истото, меѓутоа по големиот процент е токму тоа дека облеката го отсликува човекот. Така. Едноставно сакам да гледам средени луѓе, сакам да гледам модерни луѓе по улиците тука во Скопје и ширум Македонија. Да, па и тоа е сепак и прекрасно и не е ништо тешко за да можеме да се пресоблачаме неколку пати на ден. Сепак, зашто да не? Тоа е дел од нашата професија. Многу. Може едноставно да биде една комбинација, меѓутоа добитна комбинација за преку цел ден, да речеме. Затоа што сега токму овие трендови се такви да можат да ни дозволат да бидеме пуста гардероба и во текот на денот како дневна комбинација, меѓутоа истото да се користи како вечерна комбинација за излегување. Така. А Стефанија, дали соработуваш со некој од нашите познати личности? Соработувам, да. Имав, мислам, отворена сум соработка со било кој.
До сега сум имала соработка со Антонија Гиговска, со Луна од Urban Records, имам и доста други соработки. Еве да кажем со блогерките, со Шијаковска, Александра Шијаковска, со Ангела Георгиевска. Значи, отворена сум за соработки, со многу. Јас се извинувам доколку некој заборавив да спомнам, меѓутоа да не биде предолго одговарање на прашањето. Би сакала да што можна повеќе да имам такви соработки, затоа што сметам дека тоа води до взаемна промоција и взаемен раст на и ние како дизајнери и нив како естрадни или јавни личности. Да, знаеш како ти веќе го покажа своето место во модата и е гордост за да некому бидеш нели соработничка. Зашто да не? За идеи, совети. Ми е драго. Ајде сега вака. По паузата ти ја представи Candy Love. Што таму преовладуваше и како настана сета оваа колекција? Кои материјали нели ги користеше? Што како биде? Candy Love беше едно испукување, би се изразила, на креација, на креативноста, која беше подолг период насобрана во мене, во однос на творење за себе си, за мојот бренд. Candy Love не би испадна спонтано да стане колекција, затоа што често пати предходно имав обиди лично самата да се убедам дека треба да се вратам, меѓутоа никако да соберам, не е храброст тоа, туку да соберам сили, едноставно да седнам и да сработам цела колекција. Идеите секогаш ги имав, трендовите врвеа, меѓутоа никогаш не ги реализирав. За разлика од оваа колекција, каде што голем иницијатор за реализација, морам да кажам, дека беше Милан Атанасов, сега и дел од, најверојатно ќе ја спомнем и новата колекција и новата фотосесија, беше ангажиран како уметнички директор на последниот мој едиториал. Благодарение на него, едноставно, бев поттикната да изработам една целосна колекција и да направам, да се нескромно звучи, меѓутоа да направам бум на модната сцена тука кај нас. Боите кои ги користев беа актуелни таа сезона, монохромен изглед исто така, едноставно тоа е тоа што јас го извлеков како инспирација. Едноставно бев сакав луѓето да бидат несебични во давањето на својата љубов. Току затоа стои по раката Spread Love или ширете љубов, на тоа што сметам дека во тој период токму на сите нам не требаше љубов. Едноставно да нема хејт, да нема мразење помеѓу луѓето, едноставно секој да го прави тоа што сака, и да биде поддржан од своите колеги, од своите блиски. Со начинот на поддршка ние даваме љубов без разлика дали е тоа онаква љубов вистинска, во вистинска смисла на зборот, или љубов кон ближен некој. Едноставно шириме позитива околу нас. Тоа беше главната порака која сакав да ја пренесам преку колекцијата. Испадна да биде прикажена на дигиталното издание на Моден Викенд, 21-во беше, и доживеа успех колекцијата, добро прифатена од публиката, и тоа ми даде многу голема храброст и ме натера да направам, да продолжам, да не запирам тука, да не биде само камбек, како камбек се враќам и застанувам, туку да продолжам понатаму. Така се роди идејата која подолг период ја имав во себе си, да реализирам нешто што ќе биде токму, како што кажав, инспирација извлечена од нашето минато, од нешто што ние го имаме како богатство, и сметам дека тоа е нешто што треба да биде прикажано сега во овој момент. Сметам дека токму
овај момент е погоден за прикажување на такво нешто, затоа што секој од нас е должен да се бори за подобро општество околу него. Јас, ова е мојот начин за борба. И ева, дознавме и некои корисни совети во врска со модата, бидејќи знаеме дека можеме секогаш да бидеме во тренд со модата доколку слушаме стручни лица. А во продолжение, драги мои, ќе дознаете нешто повеќе за фитнесот и здравиот режим на исхрана, бидејќи кој што знаеме, здравето е најважно. Позборувавме со една од нашите познати манекенки и фитнес инструкторки, станува збор за Кристина Димитриевска. Таа ни открива која храна треба да ја консумираме, колку пати неделно треба да вежбаме и кои намирници треба да ги исфрлиме од исхрана. Па да слушнаме нешто повеќе се разбира од следниот прилог. За време на пандемијата имаше и натпреварни или во врска со карантинот. Како се случи сето тоа, бидејќи нели ти и не веруваше нели во сето тоа како што и поразговаравме, малку да ни откриеш и дали во врска нели со пандемијата, знаеме нели од COVID-19 дека треба пред се да ги да се заштитиме себе си и оние нели луѓе околу нас, дали кај тебе предизвикува некаква паника, страв? Како ти се соочуваш со сето тоа, бидејќи знаеме нели дека сепак мора да живееме со тоа? На почетокот на вистина беше страшно. Јас до после момент оде вежбав со ракавици, со маска и тоа веќе стана. Си реков, окей, најдобро е да се прекине со тоа. А за сите мислам дека беше шок кога не затворија во некој момент дома, но најмногу ми беше страв нормално поради моето дете и поради моите родители. За мене не се плашав, искрено, но ми беше поради нив и максимално гледав да се чувам и бев дома, буквално не се ни поздравов, ниту викав луѓе, ниту се... Да, да. Немав баш некој допрени точки, а тој избор се случи баш додека седевме дома, ми се јави Мики Црнокрак и ми кажа, ќе одиме на избор, и јас реков, добро, немој да се зафракаваш сега. Како така? Не можеме до продавница да одиме, онака. Да. Мислеле, ќе видам некој, да не некој ми кивне, буквално, бевме така параноични. Вика, не, ова е вика онлайн избор. И викам, како, што ми испрати? Што се случува? И реков, епа, зашто да не? И мајка ми ме снимаше дома, син ми исто со мене правеше тука кореографија. Фотосесии? Да. И спративме видеа, имаше представување на видео, зборевме за нас, за нашите хобиња и општо запознавање. И го пративме изборот и јас, мајка ми и син ми дома. И кога ми ја прочита името и дека јас уствари сум победничка, јас реков, не може, ја не верував, јас буквално владна. И ми се јави Мики, ми вика честито, ја леле, вика ми, почнаме скокав. Ете, гледаш. Заедно со син ми скокавме, се радувавме, не ни се веруваше и навистина беше едно чудно искуство, затоа што прв пат се гледав на избор. Од дома, гледаш. И баш беше многу поголема трема од колку да си на лице место на изборот. Но сепак гледа, се поминало во најдобар ред и си победничка. Тоа е најважно. Е, сега, Киги, онако што го кажав на почетокот, честитки огромни до тебе. Јас ти посакувам само успеси понатаму, тоа ти го знаеш, бидејќи го заслужуваш. А од неодамна ја доби соработката за заштитно лице од производите на Кевин Леброни во Македонија. Тоа е огромен успех за тебе. Ајде кажи ни како дојде до таа соработка. Да, тоа е една од поубавите работи што ми се случи овој период. Јас ги следев нормално суплементите на Кевин Леброна, него го следев затоа што за мене она бруе не само како тело, да, она има навистина тело и во тоа време кога он го направил неговото име, тело да. Кој навистина секој маж би посакувал кога се бави со таа работа, но многу читав околу него и она и како личност многу посебен и луѓето го сакаат затоа што е многу добар и паметен човек. Исто е хоби му е пеење, често поставува видеа кај што има прекрасен глас, така да многу работи сакав, буквално ми беше на некој начин идол човек кој што навистина е добар пример. Да. И тој ме најде на Инстаграм и ми пиша од која држава сум,
колку сум висока и некои пропорции му кажав, ми кажа ти си совршена за да за моите суплементи да ги представуваш во твојата држава. Јас не ми се веруваше така. Ја легува проверува дали профилот е фейк, си викам не е можно. Да, и на брат ми му прати, вика сигурно некој лажен профил и се смеевме баш. Провери. Да, и, нормално ми побара број, се суштавме, се договоривме околу целата соработка и бев пресрекна и се уште и многу, многу професионално производи, гардероба ми стигна, значи се во многу краток период и супер не е соработката и се надевам дека и понатака ќе биде и ќе ја прошириме таа соработка. Да, дај Боже, дај Боже. Како што кажавме, ова е твој еден од најголемите успеси што го имаш. И така и треба, само за успеси понагоре. Кики, кажавме не дека ти си фитнес инструктор. Ајде кажи ни малку за оние нели кои што така да вежбат. Знаеме нели дека секој што треба да пронајдеме време за самите себе си. Знам дека вежбањето еве според мене е нешто најубаво и навистина кога вежбам се чувствам многу подобро. Значи, по-позитивно имаш сила за се, нели, да си играш и со твоето синче, се разбира. И тоа ни треба, и во тоа ни помага. Кажи ми сега вака, колку пати неделно треба да вежбаме? Кажи ни нешто околу исхраната, еве според тебе што и како треба да се направи, за да дојдеме ние до посакуваните резултати. Па вака сега, за да... Што е најважно? Најважно е за вежбањето да сакаш. Под број 1, под број 2 да излезеш од дома и да тргнеш на кај теретана, на некој фитнес центар. Затоа што тука почнува се. Ако само да го нема тоа од понеделник, од утре, затоа што тоа не е ни да се случи. Не доаѓа никогаш. Според мене минимум 3 пати треба да се најде време за тоа што нормално не се бави професионално и не му е потребно. Минимум 3 пати е окей, но понатаму и 4 до 5 пати е навистина мислам дека резултатите ќе се постигнат, но 80% е вежбањето, е исхраната, само 20% е всушност вежбањето. Така да и 4 сати да си во теретана, ако јадеш погрешно, ништо. Затоа што треба да извежбаш и да го изедеш потребното нешто, нормално. Тоа се протеините за мускул да се нахрани правилно. Тој мускул што денес го вежбаш, кој е тоа, да кажам, еве, нога, ако го изедеш протеинот оди на правилното место, затоа што си го извербал тој дел и мускулот кога нормално чувствуваш болка, значи дека си го извербал правилно и тогаш мускулот е спремен за да расти, да тогаш треба да го нахраниш правилно. Кога се работи за тоа, за резултати, се зависи кој што сака да постигне од себе си. Јас секогаш велам, некој доаѓаат девојки и кажуваат, ја сакам само некои делови да извербам, јас викам не. Треба цело тело да се вежба за тоа да се има некоја нормално убава целосна структура, затоа што доколку вежбаш само еден дел, тоа нема да има баш таков резултат како што би било со нормално. Секој ден да си делиме по некоја група на мускули и да имаме, да кажам, вршено тело понатака. Така, но, а кој има трпение, тоа е најбитно, но многу луѓе нема трпение и тука е тоа што ги кочи, така да доаѓа 2-3 пати и мислат дека одма, но не може одма. За се што е убаво и да кажам, трајно мора да го избереш, што е потешкиот пат, всушност. И да се потрудиме малку повеќе, за да ги добиеме посигурените резултати. Кажеме, Кики, која исхрана треба, кои намирници треба да ги сварлиме за, еве, да можеме, например, да успееме да намалиме некој килограм? Знаеме, нели дека благо, то треба да ни биде умерено, така? Па според мене, според мене, некои главни намирници кои што нормално сметат на сите се газирани сокови, сладки работи, нормално брашното исто, затоа што тие се работи кои што буквално не ни се потребни. Доколку некој оди на маса и му е потребно јаглени хидрати, нормално ги има во оризот, ги има во некои работи кои што се здрави за јадење, не во белите пецива, така да нормално јас препорачувам да се јадат најмногу протеини, да се внесуваат нормално витамини, вода многу да се пие, тие се работи кои што се првенствено за нашето здравје. Така да другото може да се среди и тоа што сакам јас да го кажам е, мене исто ми беше тешко, јас обожавам Кока-Кола. Како јас престанав со тоа,
пробав наеднаш, не можев, но почнав континуирано, се префрлев на, на зеро и на крајот скроз сега не можам, не ми е убаво воопшто да ја пијам, но за се треба време, така да дајте си време да ги исклучите малку по малку непотребните работи. За благо знам и јас да изедам понекогаш, затоа што едноставно, нормално ти... Не можеме без благо има... се раќе. Да, така, после јадење исто така инсулинот знае да... Да. Да ни, да ни побара некои работи, така да тоа е окей. Понекогаш нема проблем ако понекогаш нешто нездраво, да кажам, конзумираш, но треба тоа да се потроши и нормално да се вежба. Умерено. Добро, Кики, само немој да кажеш дека треба да го исфрлиме и капето. Немој. Тоа не е омилено, немој. Еден час пред тренинг, едно турско кафе. Еве, мене ми е омилено турско кафе. Ти дава енергија, така да... кофеинот, јас препорачувам сега, еве, јас пијам две кафиња дневно, да не се претерува нормално, но да. Не е штетно, шекерот е штетен во кафето, кафето не е толку штетно. Е, добро, е, ти благодарам. Кики, имаш прекрасен глас, ако не се лажам, ти веќе снима две песни, така? Дали ќе продолжиш, например, со таа музичка кариера? Што мислиш околу тоа? Музиката е моето секојдневие, јас буквално слушам музика секој ден, заспивам со музика, со мојот син нонстоп играме сите детски песни кои што се на англиски јазик, ние веќе ги знаеме на памет. Мојот син, додека го туширам, пее. Ние сме буквално сите такви дома, сакаме музика од буквално од мала. Нема кај нас намали музиката, секогаш не била музика да. На максимум и едноставно обожавам. Снимив две песни затоа што секогаш сонував да снимам своја песна и спот. Немав некои амбиции да станам пејачка, ги немам се уште. Тоа ми е хоби кое го обожавам и имам нормално некои планови за следна да. Песна. Се случи баш една смешна случка за втората песна, само парфем обуци. Кажав, сакам сцена да имам во гаража. И ми кажа, добро, но тоа нема никаква врска со спотот. Ама јас кога бев мала, јас сонував да снимам во гаража. И сакам, да. И имам во гаража, кој што нема врска со песната, но е таква. Кога ќе зацртам нешто, мора да е така и да, одам. Да. Да. Кики, тоа е добро што секојш кој го сакаш тоа да го направиш, замислуваш нели дека сакаш нешто да постигнеш, што и го правиш. Мислам дека треба да бидеме такви, затоа што животот е еден. И мислам дека треба да бидеме упорни и да го постигнеме она кое што, за кое што сме сонувале, бидејќи нели секако и тебе ти е многу поубаво кога веќе го живееш тоа што го сакаш, нели, што си го сонувала, веќе на тебе ти е исполнето и те прави среќна. И мислам дека треба да бидеме упорни и да се бориме за она кое што го сакам. Еве гледаш и ти, значи го сакам тоа и готово, тоа е тоа. Одиме напред. Ако ти посветиш енергијата и праќаш јас тоа секогаш викам, значи да се праќаат само позитивни мисли во универзумот и се враќаат тие, значи кога тогаш тие доаѓаат. Но ако се размислува и нешто негативно постојано на тоа и тоа ќе дојде, значи ги имам почувствувано и двете работи, така да многу добро знам. Јас сум постојано позитивна што и да ми се случува во животот, гледам да сум позитивна. И мислам дека само тоа е клучот, значи нонстоп да си позитивен и да привлекуваш позитивни луѓе околу тебе. Се што ти представува негативност и ти одзема мотивација и енергија, тоа што тоа тргни се затоа што само ќе си во минус, нема никогаш да си во плюс. Еве веќе збориме и за тие негативни емоции. Како ти се справуваш со тие и твое најголемо разочарување? Знаеме дека нели животот не е се мет и млеко, но како ти се издигнуваш за да продолжиш напред? Знаеме нели и дека во каков период живееме нели со стрес, па како ти се справуваш со сето тоа? Да, ова е навистина стресно време. Многу луѓе се под притисок и постои голема љубомора, постојат луѓе кои што навистина сакаат да наштетат. Доста луѓе ги почувствував и јас, тоа е многу лошо, но постојат такви луѓе. И во таква средина живееме, во некои држави, некои работи што тука може да ги доживеш од луѓето се многу смешни. Имам многу пријатели со кои што разговарам од други држави и навистина се чудат што се може да се случи кај нас. Но тоа го кажам постојано, само игнорирање на тие лоши работи, затоа што ако навлезеш нема да решиш ништо, само самата ќе се демотивираш. Најголемо разочарување немам, затоа што моите се живи, здрави, моето семејство, мојата фамилија и
и не знам, а тоа е најбитното. Најголемо разочарување е само ако некој, не дај Боже, умре. Друго, се има решение и се може да се среди. Така да, кај мене, ете, генерално, мене ме мотивира мојот син, мојот брат, мојата мајка, со нив сум нормална секојдневно и они ми се поддршка и секогаш треба да ги држиме луѓето кои што не поддржуваат и не сакаат и да им се посветиме максимално. Имам и многу пријатели, многу се и на страна, не живеат тука. Така, тие се работи што мене ми исполнуваат. Време со близките, со пријателите, со луѓе што на вистина ти мислат добро. А другото само да се игнорира, мора да се има проблеми. Значи, тоа е неминливо. Секогаш. Да. Но јас сватив многу одамна. Кога почав со оваа работа, јас многу плачев затоа што кај нас, ако си модел, се споредува нормално со нешто лошо. И тогаш мојот менеджер ми кажа, дали уживаш? Ми ги набраја убавите работи на оваа работа. Јас кажав да. Тогаш тоа ти е лошото. Или ќе прифатиш и ќе живеш, или тогаш откажи се уште сега. И мене тие зборови ми се секогаш во глава. И тоа го сватив. Никогаш не можеш да им угодиш на луѓето. Секогаш ќе си крив, секогаш нешто. Но најважно е ти да знаеш дека си прав пред себе и пред Господа. За другото не е важно. Да, тоа е најважно. А Кики, кажи ми, дали сега ние ги ти кажеме маките? Како тебе да промени мајчинството? Па вака, тоа се најсладките маки, можам да кажам. Најубави. Кога ќе се ситам, кога се родим Давид, буквално јас плачев затоа што имал премали ноджиња и како ќе му облечам јас чорапчиња. Значи, тоа беше навистина однака некои моменти кои што, не знам, се забораваат. Да, и не се забораваат. А сега веќе ми пее песни, мојата песна. Голем. И мене не ми се верува колку брзо расте и дека тоа суштество е всушност пола мене, тоа е моето дете, тоа е буквално нешто најубаво и не знам, не постои нешто што ето он кога ќе ми каже да ме баци или да ме гушне, мене ми е како не знам, светот да некој ми го подарил буквално и се правам за него. Нормално знае да е доста немирен затоа што има некој мој карактер, многу е жив, многу сака се да постигне и така. И не застанува и дете кое што е, значи, исто како јас. Оправдано е тоа. Ама, дали гледаш каква си ти, нормално, дека е тоа исто како тебе? Да. Пари така, не може да биде мирна дете, затоа што јас сум амбициозна и да кажам, позитивно луда и не застанувам. Така да ние сиграме и сме како брат и сестра. Буквално, некогаш сум помалечка од него во нашите игри. И така, секој време така и треба, да. Да. Да се подреди нели време, дека што кажавме дека сепак тие незаборавни мигови остануваат. А Кики, за самиот крај, нели ќе спомнаме дека го почувствува нели разводот, знаеме дека како што кажавме нели и двете дека животот не е лесен. А што им препорачуваш на оние кои што се борат со тоа и оние кои што, како да кажам, затвараат очи? Па тие кои што затвараат очи, тие се луѓето кои што добивав најмногу критики. Затоа што кога некој не е храбар да го направи тој чекор, го осудува тој кој што го направил. Така да би им посакала да го изберат најдоброто за себе си. Така. Не е за џабе кажано подобро добар развод отколку лош брак. Не само поради двајцата партнери, туку и поради децата. Децата треба да живеат во една здрава средина, да бидат срекни, да бидат исполнети и се што правиме, правиме за нашите деца, затоа што тие се треба да се центарот на мене. Не ме промени мајчинството, туку мене ми го покажа центарот на мојот свет. Како и за мене мислам дека треба да и за секој друг. Така да, јас го гледам моето дете. Моето дете е моментално е пресрекно, буквално постојано е насмејано и кој да дојде да го види, значи вика леле, дете ова нема попозитивно, сите ги гушка, сите ги сака. Значи мајка ми, брат ми му е многу посветен, брат го вика, не го вика вујче, току брат. Така. Брат, мноста се. Така. А мојот татко буквално расте во една здрава средина и е срекно дете и тоа е нешто кое што треба. Треба да се стремиме така да децата да се на не треба, јас не го разбирам тоа
Живеам со некој поради детето. Тоа е изговор затоа што некој не е способен да преземе чекор и да се бори самиот во животот и да го направи најдоброто за неговото дете. Не е лесно, ништо не е лесно, но нормално, ако нешто било добро, тогаш нема тоа да заврши. Така, да. Како што кажавме, ништо не е лесно во животот, но сепак со големи сили се постигнува и посакуваната цел, а и секако, како што кажете, дека децата се центарот и затоа не смеат да доживеат некој работ или да слушаат. И ништо те прекину, не ми веќе ниту мене сега, не е тоа така, ние сега нормално збориме. Да, ништо да. Не е. Една година нормално и мене ми требаше време, кај што доживував тешки некои депресии да се изборам со тоа. Така да јас многу добро ги разбирам сите кои што поминуваат низ тоа, но во еден момент си реков, мораш да станеш затоа што тоа никој нема да дојде да го направи за тебе и станав и буквално направив многу работи, на многу работи се посветив и Господ беше со мене и секогаш Господ го гледа доброто, така да ако некој се чувствува дека е исправен, нека не се плаши, затоа што Господ секогаш ќе биде покрај него. Да, секојаш го чува најдоброто за нас, како што постои та нели поговорка. Кеки, многу брзо ни помина времето, а ние се размообетивме, а јас ти благодарам на вистина што беше дел од оваа лайв дружба. Како што кажав, ти посакувам се најдобро, уште многу-многу награди, и се надевам дека повторно ваку бува ке си помообетима. Чувај се и поздрави ни го Давид од мене. И на оние кои што не гледа, им посакуваме нели да се чувствуваат добро, да се чуваат пред се и да ги преценели да ги почитуваат мерките за заштита од COVID-19, бидејќи како што кажавме, дека мора да се соочиме со сето тоа и се надевам дека повторно ќе ни дадеш некоја нова информација за тебе било на кој план, па вака како што кажав уште еднаш убаво да се помобетиме и да заборавиме на време. Јас после мис карантин на светот знам дека што и да се случи секогаш ќе има некоја новост, буквално се случува така работа, да. Така се надевам и јас имам многу планови и со Господ напред се надевам дека сите ќе си дојдат кога ќе биде време. Давид сигурно би ве поздравил, тој моментално не е тука. Си игра, така да ние исто кога да бевме на кафе дружба се надевам кога ќе спири оваа корона ќе може да си помоветиме ние и приватно. Да, со задоволство, знаеш ти. Да, сите да се чуваат нормално. Не поради себе си, туку поради најблиските, затоа што тие ни се најбитни во животот, а се друго е минливо. И ви посакувам убаво пријатно попладне и ви закажувам повторна средба се разбери утре 14:30 часот, а репризното издание можете да го погледнете во 18 часот секој работен ден. Поздрав од мене и се гледаме утре. Чао, чао!